Со договорот кој денес го потпишаа министерот Иво Ивановски и Адмир Бекирагич од Акселтрад Оел, компанијата во рок од 3 месеци треба да изработи електронски продавници за 31 бизнис план за онлайн тргување. Фирмите избрани за е-продавници ќе добијат дизајн на веб страница за продавницата, едногодишно бесплатно хостирање, изработка на електронски каталог за максимум 50 производи и услуги, професионално фотографирање на производите. Министерот за информатичко општество и администрација истакна дека најголем дел од компаниите чии бизнис планови се избрани да станат дел од проектот на МИОА веќе работат на македонскиот пазар, а најави и продолжување на проектот. Овој проект ќе продолжи и крајот на 2012 година, каде што повторно ќе се распише конкурс за дополнителни 50 продавници во соработка со Министерството за економија, за да им овозможиме и на повеќе граѓани да отворат електронска продавница, да се поврзат преку интернет до најголемиот број на корисници во светот, кој што моментално изнесува 61% од вкупната популација кои што живеат на оваа планета, да може да и овие домашни претприемачи да ги искористат бенефитите од информатичкото општество, каде што со примената на интернетот, со примената на најсовремените технологии, ќе можат да ги пласираат своите производи и пошироко од Република Македонија. Според податоците на Државниот завод за статистика, во првиот квартал лани 4,1% од корисниците на интернетот во Македонија направиле нарачки преку интернет за купување стоки и услуги за лична намена, а во последните 12 месеци 6,7%.